Има најави за температурен шок од идната недела. Може ли да ни кажете какви температури не очекуваат? Па веќе и денеска имаме малку повисоки температури. Релативно топло е во однос на овој дел на годината. Температурата во 12 часот во Дојран е 14 степени, веднаш во Гевгелија тука е 13 степени, инаку на секаде времето е сончево, со мала облачност, и Пелагонија исто така има доста високи температури, благодарение на претежно југозападниот ветер со топла воздушна маса. Инаку во следниот период и понатаму ќе се одржува ова потопло време во следниве ден-два, не повеќе. Инаку утре ќе имаме исто така сончево време со мала домерена облачност, малку повеќе облачност ќе имаме во западните делови од земјата. Утре минималната температура ќе биде во интервал од минус 2 до 4 степени, а дневната од 8 повторно до 14 степени. Во следниве денови, како што реков, се уште топло ќе биде и во недела наутро, тогаш ќе очекуваме и појава на утринска магла понекаде во котлините. Се уште топло ќе биде и во понеделник, кога температурата на југоистокот очекуваме да достигне и 15 степени. Со тоа ќе заврши еден краток период на релативно топло време. Веќе од вторник ќе имаме и промена на временската состојба, спуштање на температурите од среда. Во вторник очекуваме и повремено засилен југозападен ветер, кој ќе донесе промената, спуштањето на температурите, понекаде и на средните висини во западните делови од земјата може да се појави краткотраен снег, повремено со краткотраен дошт. Рековте дека ќе има спуштање на температурите од среда, за колку ќе се намалат? Па спуштањето ќе биде за 5-6 степени, но бидејќи на југоистокот од земјата ќе имаме и 15 степени, тоа некаде ќе биде значителна промена, но сепак температурите нема да бидат многу ниски, ако земеме во кој дел од годината се наоѓаме. Дали ќе се очекуваат нови врнежи на снег во повисоките места? Врнежи од снег на повисоките планини, овие врнежи ќе биде променливо облачно во деновите од недела понатаму. Поголеми врнежи нема да има, а најголемиот дел од врнежите сепак ќе биде на крајниот запад и нешто малку во планините на истокот од земјата.